Земјоделците ќе можат да го откупат државното земјиште на кое подигнале оранжерии. Министерството за земјоделство ја усвои методологијата за проценка на пазарната вредност и начинот на кој ќе се спроведува постапката за откуп на земјоделското земјиште во државна сопственост. Ова го предвидуваат измените од Законот за продажба на државно земјиште. Владата ја усвои методологијата за продажба на земјоделското земјиште и ги направивме неопходните измени во Законот за продажба на земјоделското земјиште. Затоа во овој месец следи и постапка да објавиме јавен повик преку кој што земјоделското земјиште на кое што има оранжерии ќе може да биде откупено од страна на заинтересираните. Оваа постапка ќе ја водиме внимателно, се со цел да овозможиме изголемено искористување на средствата од ИПАРД фондовите. Во делот на мерките со кои земјоделското производство треба да стане поконкурентно е и утврдување на локации на кои ќе се изградат капацитети за откуп на земјоделските производи. Околу 11.000 хектари слободно државно земјиште во државата чека на распределба. Министерството мапира соодветни локации за откупно-дистрибутивни центри, кои што ќе бидат понудени на заинтересираните компании кои што веќе пројавуваат голем интерес за нови производствени капацитети во државата, но секако дека во овие 11.000 хектари ќе има повторно земјиште кое што ќе биде и над 3 и до 3 хектари. Следната година подрачните единици на Министерството за земјоделство ќе се децентрализираат, што значи ќе потпаднат под надлежност на општините, со цел да се олесни постапката за воведување во владение на целокупното земјиште.